Volkswagen Polo успеа да постигне планетарен успех со вкупно над 18 милиони произведени примероци. Иако сега представен, неговата обновена генерација ќе започне да се продава како нова еволутивна фаза од јуни. Од предходникот се разликува по дизајнот и опременоста. Димензиите, речиси, и не се променија. Само во должина новото издание се зголеми малку над 4 метри и 5 сантиметри. Меѓускиното расстојание остана исто 2,56 метри. Предните и задните делови се редизајнирани и прилагодени на голф, а браниците исто така добија поинаков дизајн. Фаровите сега ја внесуваат светлината со LED технологија како стандард, а IQ Light LED матричните фарови сега може да се нарачаат како дополнителна опција. При дизајнирањето на Polo прифатени се елементи од Golf 8 и Arteon. Не само од аспект на дизајнот, развојните инженери позајмија многу елементи од поголемите модели. Ревидираното Polo може да се нарача со така наречената IQ Drive Travel Assist, која овозможува полуавтономно возење со брзина до 210 км на час, што е премиера во овој сегмент. Стандардното Polo се испорачува со цела низа други системи за асистенција, како што е системот за следење на животната средина Front Assist со функција за сопирање во итни случаи и систем за предупредување за преминување на лента. Polo, кога ќе биде лансиран, ќе се нуди во 4 линии на опременост, а во текот на летото ќе се појави спортската верзија GTI со 207 коњи и менувач со двојна спојка. За моторизацијата е задолжен еднолитарскиот трицилиндрски мотор со три моќности од 80, 95 и 110 коњи. Средниот по сила мотор може да се впари со 7 степен DSG, кој е пак серијски во најсилната верзија. Изведбата со погон на природен газ од 90 конски сили е уште во игра. Се уште не се утврдени цените за новото Polo, но според неофицијалните информации, основната верзија треба да чини помалку од 16.000 евра во Германија.